Зголемувањето на бројот напади на милитантите на Исламската држава во Европа би можело да уништи репутацијата на муслиманите во светот. Ова го велат некои од младите на Блискиот Исток, кои исто така сметаат дека нападите ќе наштети на интеграцијата на муслиманите во Европа. Кои се причините за зачестените напади на Исламската држава во Европа и какви се можните решенија? Ројтерс овие прашања деновиве им ги постави на неколкумина млади во Алжир, Либан и Египет. Во Алжир, 23-годишниот Насредин смета дека нападите го уништуваат угледот на исламската вера. هي ماشي مليح هكا، راهي حيحرقوا في السمعة تاعنا وفي سمعة الدين تاع الإسلام تاعنا، و normalement ماشي مليح كيما هكا. Со ова се согласува и 18-годишната Ася. Et franchement, tuer des innocents comme ça, je trouve que c'est... J'aurais pas de mots pour le décrire. Donc, voilà. Bah oui, bien sûr, ils nous salissent. Некои млади во Либан пак велат дека мора да се преземаат мерки за ограничување на финансирањето на џихадистичките групи. We have to stop funding them. We have to stop supporting them. And extremism, it's extremism who is ruling the world. Според либанскиот аналитичар Макрам Рабах, главен проблем е интеграцијата на муслиманите на Западот. The main problem or the main challenge to these countries were their inability to make these people who are originally from Islamic or Arabic countries feel welcome at home. Во Каиро, 29-годишниот египетски актер и музичар Адам Зидан вели дека решението лежи во справувањето со екстремизмот. Before it can get solved, I think there is genuine core issues that have to be addressed, and these people that are being radicalized on either side of the spectrum, whether they're anarchists or super conservative fundamentalists. Египетскиот новинар Сара Ахмед смета дека е интересно тоа што милитантите систематски напаѓаат европски земји, особено оние кои имаат висок степен на прифаќање бегалци. Third and fourth generation of Europeans are the ones who tend to be radicalized most because they can't get integrated in the society. At the same time, they cannot go back to their original cultures. Младите на Блискиот Исток сметаат дека кога некое малцинство се чувствува интегрирано, тогаш тоа не дејствува надвор од системот, бидејќи нема причина да го прави тоа. Во Европа се крена алармот по серијата напади во Франција и Германија, за кои одговорност ја презедоа милитантите на Исламската држава.